Платите на функционерите се по одлука на Врховниот суд и јас тука не гледам можност нешто да се смени, изјави денес премиерот Димитар Ковачевски. Во делот на платите јас веќе ви кажав, а тоа беше одлука на Уставниот суд, која што одлука на Уставниот суд и самата Светска банка ви кажува дека е врз основа на одлука на Уставен суд. Она на што владата работи, а тоа јас го имам зборувано минатата година, уште од почетокот на мојот мандат, на изработка на закон за плати, со кој што ќе се стави конзистентност и ред во исплатата на плати во државата. Потребата од овој закон е од следните причини, образложи Ковачевски. Или кај функционерите, вие имате, на пример, пратеник во собрание, кој што има, пример, плата од 60.000 денари, а имате секретар или секретарка во одредена регулаторно тело кое што има 90.000 денари плата. И сметам дека тоа е неконзистентно. Да едно такво работно место има поголема плата од претседател на држава. И затоа е подготовката на овој закон за плати, кој што и без оваа одлука на Уставниот суд, ја претходно кажав дека треба да имаме закон за плати.